Стабилна политичка состојба во земјата и намалување на изборните циклуси му се потребни на бизнисот во Македонија. Политичките турбуленции во државата последните две години влијат на сигурноста на инвестициите, оценуваат од сојузот на стопански комори. Секогаш ќе има пат на производството и на извозот кога приватниот сектор се воздржува од инвестирање. За да може приватниот сектор да инвестира, потребно е најпрвен да имаме една стабилна политичка состојба во Република Македонија, да се намалат овие изборни циклуси, едноставно да имаме ситуација каде што ќе знаеме и ќе бидеме сигурни дека нема повторно да има турбуленции, за да би можеле да продолжиме со циклусите и на производството и на извозот. Бизнисмените очекуваат наредниот месец владата да почне со исплата на субвенции за минимална плата. Според Арсовска, политичарите треба да креираат услови за зголемување на продуктивноста на компаниите, за да можат сами, без субвенции од државата, да исплатат минимална плата од 12.000 денари. Не би сакале да се соочиме со ситуација каде што приватниот сектор ќе започне да ги намалува бројот на работните места за да може да исполни оваа квота во на исплата на минималната плата. Сметаме дека веројатно од наредниот месец во Република Македонија и владата со заложбите ќе отпочнат со исплата на субвенциите кои што беа ветени за стопанството, меѓутоа исто така и апелираме на тоа дека треба најпрвен да се делува и да се работи на зголемување на продуктивноста на компаниите. За владиниот предлог дел од администрацијата да премине во приватниот сектор, бизнисмените велат дека предходно мора да се направи добра анализа со какви кадри располага администрацијата, за да видат компаниите што тоа им е потребно. 100 македонски компании ќе се најдат на дигиталниот систем на Светската трговска организација, што ќе има возможи интернационално представување. Станува збор за така наречена Светска мрежа за мали бизниси, проект што ќе го спроведува Сојузот на стопански комори, со поддршка на Светската трговска организација и Интернационалната стопанска комора.